dobar den. Денеска се собравме пензионерите на Сдружение за достоен живот, не знам по кој пат, али од 3 август наваму, секој ден, освен викендите, бевме на улица. Но за жал, од оваа влада не добивме ништо. Добија само тие, кои што се околу нив, ние останавме со 5,3%. Но, иронијата да биде поголема, министерката нон-стоп јавува дека најниската пензија во Прилеп, мислам во Македонија, е 13.200 денари. Да ја поздравам министерката, ако математиката не ја познава, нека ми ја препушти на оние кои ја знаат математиката. Ако е таа социјален работник, нека работи социјалните случаеви. Затоа што последната графа која што е од јавен карактер од Министерството за пензијско и инвалидско осигурување, пишала дека првата најниска група е 12.529 денари. Па нели цело време на телевизија кажува дека 13.200, како сега дојде 12.529? Тука се 25.000, од околу ќе ви зборувам, за да не вадам документи денеска, од околу 12.529 денари, најниската пензија, прва категорија, група, но во втората група пишува од 12.529 до 16.000 од околу и 50 денари, е пензијата околу ова пензионери се од околу 25.701 пензионер. Значи има направено или намерна грешка на изините референти, или сакат да манипулират со пензионерите за достоен живот, кои што ги сметат за треторазредна класа и сметат дека нема ништо познавање никој од математиката. Да ги поздравам овие сега што седа во фотелите таму, дека еден ден и тие ќе бидат пензионери. Ова земја ја изградиле и ја воделе луѓе кои што биле инженери, доктори, правници, врвни економисти од сите области на економијата, земјоделци и ред други да не ги редам, што значи правниците да не ги изоставиме, што значи дека оваа држава е граделе учени луѓе и се пензионирале учени луѓе кои што сега знаат да пресметат. Во тие две групи министерката, односно нејзините, сокриле околу 25.600 пензионери. Значи во втората група се 51.000, не се 25. За да до една трета, четврта група дојдат до 93.000. Значи тоа е она ние за што зборуваме цело време. Зошто од нас не зедовте во работната група? Ако не сакате да ви помогниме, барем можеме да ви уочиме на грешките кои што ги правите. Пензионерите се најдоа и во пакетот мерки, што мислите? Пакетот мерки се предизборна кампања на СДСМ, односно на Тренчевска, Камчевска, како беше тој Ковачевски. Ковачевски и оваа Станка, тоа му е предизборна кампања, со што мислат дека тие за тие неколку месеци ќе ги купат пензионерите. Но да ги известам од овде пред вас дека пензионерот никој не може да го купи. Знаете зошто? Затоа што пензионерот е гладен, е болен и на пензионерот му се сметките неплатени и даноко не му е платен. Значи пензионерот, лековите ако не ги купува, тој не може да обстои понатака да живее. Затоа ние ги молевме цело време да не излегуваат со такви мерки. Значи, нека ги остават настрана, нека ги тргнат тие социјални пакети. Ние имаме социјални случаеви на кои што им се потребни тие. Или, во спротивно овие сега 5 месеци, еве 3,2-1,5, нека ги става во основицата на платата, а ние ќе се бориме понатаму за оние 5.000 денари, кои што се линеарни за од првиот до последниот пензионер. Утре одите, викате на протест во Скопје. Што ќе биде најбитно што бараме?
Утре во Скопје одиме цела Македонија во Скопје пред собранието за тоа што изгубивме верба, изгубивме надеж во премиерот на Република Македонија. За Тренчевска воопшто не сакам да зборувам. Меѓу другото, таткото на Македонија, односно нашиот очув за пензионерите, кој воопшто не најде за сходно да не поздрави, а не да одговори на нашето барање. Затоа, ние сега ќе бидеме пред собранието кое што ни е последна алка, пред собранието на Република Македонија, каде што побаруваме поддршка од нашите пратеници, кои пратеници се избрани од народот. Но, најверните гласачи на пратениците, односно, најприсутните во Република Македонија, се пензионерите. Знаете зошто? Затоа што младите заминаја. Тие нема да дојдат за да гласа. Ако пензионерите не излезат да гласа, значи тие ќе нема цензус и нема да има гласање. Значи, во моментов треба, значи, да одговорат, еве има уште малку влада нивна, додека е состава таа техничка влада, кај што милува да постават албанец премиер. Затоа има уште малку време, нека размислат убаво, утре им е последна можност да ни дадат поддршка и да го задоволат нашето барање. Ај ова објасни го, велиш, сокрија 50.000 пензионери. Како